10% од населението располагаат со повеќе од една третина од вкупниот доход, додека најсиромашните 10% имаат само 2% од доходот во земјава. Овие показатели за длабоката социјална нееднаквост го отворија прашањето како и дали воопшто може тој јас да се намали. Можна ли е и потребна ли е промена на сегашниот даночен модел? Рамен или прогресивен данок, дали е потребна промена на даночниот модел? 8 години откако владата предводена од ВМРО ДПМН го воведе рамниот данок со аргумент нека невработеноста ќе се намали, а инвестициите ќе се зголемат, дилемата се отвори откако СДСМ во својата програма Визија за Македонија обелодени дека ќе се залага за прогресивно оданочување со цел намалување на јазот меѓу богатите и сиромашните. За владата политиката на рамното оданочување е една од најуспешните спроведени реформи што ги дала очекуваните резултати. Врз основа на она што е постигнато во изминатиот период, данашната реформа во Република Македонија е сметан за една од најуспешните реформи што се спроведени до сега. Затоа говорат и многу признанија кои што меѓународни финансиски институции го имаат дадено на Република Македонија, така што во овој момент не постојат размислувања во владата за промена на данашната реформа. Сегашниот даночен модел што подразбира исти стапки на оданочување без разлика на висината на приходите, според проценките ја намали даночната евазија, но не и сиромаштијата. Еве што велат податоците. Според Евростат, македонскиот стандард е понизок за 64% во споредба со европскиот. Според домашната статистика, во 2013-та сиромаштијата изнесувала 24,2%. Според Лајкин индикатор, преку кој се мери стапката на сиромаштија, во 2013-та година половина милион луѓе не можеле да ги задоволат ниту основните животни потреби, или секој четврти граѓанин е сиромашен. Но она што загрижува е дека и на удар било и просечното семејство со двајца возрастни и две деца. Имено 148 милијади семејства од оваа категорија живеат под прагот на сиромаштијата, а не се подобрувани со стојбата кај оние што работат, односно заработуваат. Дури 11,1% од нив живеат во сиромаштија. Да, ова беше само најава за емисијата во која зборуваат Кира Наумов од СДСМ, стопанственикот Венко Глигоров од ЛП и економистот и професор Маријан Петревски. Емисијата е во стандардниот термин по завршување на овој дневник, 18 часот. Гледајте не!